Јас сум Елена Чурковска од Кајакарска федерација на Македонија. Како генерален секретар на Кајакарската федерација на Македонија, сметам дека оваа укажана можност да бидеме дел од оваа обука од страна на Македонскиот олимписки комитет е од големо значење за нас како федерација и се надевам дека сите овие знања стекнати тука ќе ги имплементираме во понатамошното функционирање на нашата организација и тоа ќе резултира со подобри резултати. Секако оваа последна обука на напреден спортски менеджмент ќе биде од големо значење за имплементирање на новитети и нови стратегии и градење на нови бизнес планови, што би придонеле поголема функционалност на нашето работење.